Сточарите и земјоделците ги притиска нова сиромаштија. Лани, тврдат самите, годината едва ја преживеале. Финански многу тешко ја поминаме таа година, затоа што ни субвенции ни исплатено, храна, тоа е веќе, нели, не можеш да ја земеш по онаа цена што треба, ако имаш во готово парите да ја платиш. Зошто едвај, кажува нивната едноставна калкулација. Една овца чини до 80 евра, а една овца не може да си покрие трошковите сега со сите трошкови. Затоа што 1 кило соја е веќе 44 динара, а јагнето е 120 до 140 моментално сега. Иста мака живеат и земјоделците. Колкава лани ви беше платата? Загуба, сланата, што беше, она си заврши работата. Прерано падна и расипа го берекето. Се што имаш уложено пара, готова пара, потрошено беше и немаме прилика да си извадиме парите. Она што земјоделците го кажуваат го потврдува и статистиката. Повеќе од очигледно е приносот, намалувањето на приносот, врз кој влијаат повеќе фактори. Главниот фактор е, се разбира, промената на микроклиматскиот фактор, на агроеколошкиот. Оваа состојба не и отвара пат на земјоделците, па од тие причини нив ги има се помалку, а обработлива земја се повеќе. Во источниот регион од 50 дури 20.000 хектари чекаат на орање и сеидба.